Март е најцрниот месец од стартот на корона пандемијата во Македонија. 654 луѓе ја изгубиле битката со COVID-19 во изминатиот месец. Загрижувачко е што само во последните 10 дена се евидентирани 269 смртни случаи и 10.200 заразени од корона. Новие црни ковид бројки очигледно не ги загрижуваат здравствените власти. Министерот Филипче, знаејќи дека оваа недела ќе биде некритична и дека коронавирусот сега го задава најголемиот удар врз болниците, сепак остана без коментар кој ќе понесе одговорност за изгубените животи. Само се правдаше дека истата ситуација била во целиот свет. Според него, кризата добро се менаџира. Тоа што можам одговорно да го кажам е дека во консултација и координација на сите директори, на сите експерти, инфектолози, специјалисти по интерна медицина, им се пристапува на сите пациенти максимално професионално, се дава се што треба во однос-терапевскиот пристап кој што е унифициран и се темели на принципите на лекување кои што владеат во буквално сите земји во светот, во Европа. Знаете дека за оваа болест се уште, за жал, нема специфична терапија, освен една, која што за отприлика период од 2 недели ќе стигне во нашата земја, а тоа е она специфично антитело кое што е наменето специјално за оваа болест, заради тоа што се врзува таргетирано токму за вирусот. И додека Македонија руши црни корона рекорди, многу пати докторите бараа поагресивни мерки, но очигледно никој не ги послуша. Професорот Дејан Трајковски, кој на дневна основа статистички ги следи сите официјални информации поврзани со коронавирусот, на социјалните мрежи пишува дека потребен е карантин. Повеќе од очигледна е стратегијата на нашите здравствени власти да не го сопираат заразувањето, туку преку негово форсирање да ја зголемуваат прележаноста и така бројките спонтано да се намалат. Знаат дека никој ништо не им може, па можат да си го дозволат луксузот на неодговорно и непромислено однесување. Процениле дека е подобро голем пик со кратко траење отколку понизок а развлечен пик. Обратно од она во што не убедуваа на почетокот на епидемијата и што е поправилно. Во меѓувреме болничките капацитети се преполнети. Вкупниот број на пациенти што поради компликација од вирусот лежат во болница 1649, најголем досега од почетокот на пандемијата.